Сиромаштијата, семејното насилство и нефункционалноста на институциите удрија по децата. Загрижувачки се податоците на SOS телефонот за деца на првата детска амбасада Меѓаши. За 2012 година регистрирани се 397 дојави со кои се опфатени 597 деца. Најголемиот дел од нив, или 111 деца, се јавиле во Меѓаши жалејќи се дека семејствата или загрижувачките домови не им обезбедиле храна, образование или други основни животни потреби. 106 деца биле жртви на семејно насилство, 57 пак се пожалиле дека институциите ги изоставиле или не реагирале на време. За насилство во училиште во Меѓаши се обратиле 33 деца, додека да пријават сексуална злоупотреба имале храбро со 18 деца. Нашиот став е дека децата не веруваат дека институциите на системот ќе постапат соодветно и нема дополнително да ги малтретираат во докажување на вината на осумничениот во дојавата која ќе дојават децата. Она што е уште позагрижувачки за Меѓаши е што децата ја изгубиле вербата во надлежните. Пред само неколку дена во просториите на Меѓаши помош побарала жена со 5-месечно бебе, но таму не знаеле каде да се обратат, бидејќи после 17 часот сите надлежни институции веќе биле затворени. Повторно морала да се врати дома каде била жртва на насилство. За нас фрапантно беше дека сиромаштијата го зазема замавот и сите овие 111 деца кои што се деца во социјален ризик, сите овие деца се потенцијални жртви на трговија, питачење и најтешки форми на злоупотреба на детскиот труд. Се почеста и сликата на деца питачи по улиците ни земјава. Од Меѓаши велат, време е државата да се запраша што со нив и каде живеат. Злоставувањето и тепањето на децата често завршува и фатално по нивниот живот, како во случајот кога пред само неколку дена Радовишанец до смрт го претепа своето 8-годишно дете.